Почитувани припадници на армијата, со ова видео ви информираме дека Независниот синдикат на професионални војници, како единствен синдикат во армијата кој се бори за правата на припадниците на армијата, поднесе иницијатива до Уставниот суд за утврдување на законитоста и уставноста на член 147 и 148 од Законот за служба во армијата, односно за измена на законот која се направи на 22 јануари 2024 година, каде што минималната плата беше исфрлена од основната плата и се замени со 6 бода. Сметаме дека оваа одредба во законот кој што се направи три недели пред распишување на парламентарните и претседателските избори минатата година е начин како да се опструира и на незаконски начин да не се почитува минималната плата во Република Македонија, односно припадниците на армијата никогаш да не добијат покачување на платата. Што значи тоа? Со член